Ама бе! Нека ни е на здраве! Нека ни е на здраве! Браќа и сестри, балканци, добре ми дојдовте во Македонија. Македонија, Македонија е лага. Македонија. Добре. Ама чеки се, да няма провокации, това так... не е важно. Не е важно. Ясно, ако да. Ти провоцираш, I must go to Atina. Добре, сега, немој. Немој така, еве. Уже еднаш. Добре ми дојдовте во Скопје. Скопје. Копија. Добро, и чухото да не те боли, казвай си ме си добре. Ти, българо, сада плиз. Шадап на жената ти, мръсник еден. Не се карайте, ве молам. Не се карайте. Ние, убаво си се најадовме и сега ќе ја прогласам за отворена работата на Првата Балканска комисија за формирање на нови македонски учебници по историја. Македонски, скопски. Добро, Скопја. Нашите ќе ги викаме, еве, нема ни Скопје, нашите. Ама не на грчки, да, така? Добро, да, може? Да. И сега да видиме што се проблемите. Вас грците што ве мачиш и по нашите учебници? Што е проблемот? Како ена. Александар е нас. Кај одма се фаќаш без Александар да му се снеме? Како дија? И Филип е нас. Па не може си да се ваши? Олимпија е васа, Филип. Олимпија. Значи Олимпија може да пишеме дека е македонка в учебница. Охи македонка, Скопја. Скопја. Чекай. Не, аз не разбирам ништо, ва пазар ли е или историја? Какво е? Така е, така е. Шефот ме трси. Ало, шефе, ќе ти се јавам за 10 минути. Шефот. Ще му кажеш шеф. Ще му кажам се за нашата среда. Значи да прецизираме, Грче. Прво, Олимпија е наша, Филип да го направиме и ваш и наш, а Александар нека биде само ваш. Може така? Ама не, на грчкија да, така? Добро, готово, завршивме? Не, Дио. Дио? Охи екзодус. Охи партизани, охи елини земале куци на Словени, охи сето. А егејци? Охи егејци. Па тој ќе каже дека нас не немало таму кај вас бе. Ти сакаш да влезеш во ЕУ и НАТО или нека? Не, сакам. Па ако сакаш, немој да се спротивиш, зашто ја станам, одам во Атина и казвам на Годзијас дека нема компромис со тебе. Добро, добро, полека бе, зашто бе така одна да се риполо? Да заклучиме, значи во нашите учебници да не пишува дека имало наши партизани во Елада, охи екзодус, охи напалм бомби, охи Словени, охи зимање наши куќи таму, ништо. Охи. Добро, ќе му кажам на шефот што ни се јави. Добро. Сагапо, така сагапо ја тебе, Скопја. Добро, толку е? Толку. Сега. Гали, красиво момиченце од Софија. Мерси. Ние македонците и вие българите имаме проблем? Не, нямаме проблем. Нямаме проблем. Епа, што да напишеме по нашите учебници по историја? Нямаме проблем. Ще напишете дека ние българите и вие македонците имаме заеднички истории. Дека сме същи народ. Под едно, под две, Самуил е наш. По три, разбираш ли? По три, Гоце е и наш, и ваш. За другите ще се договориме, пази. И най-битно, дека не сме биле фашисти у Втората световна война. Значи Самуил е ваш, Гоце и наш и ваш, да. За други да ги се договориме. Ще се договорим. Добро сум те разбрал. Убаво си ме разбрал. И па добре бе, те слушам и тебе, те слушам и те. Пак испада дека ние нямаме ништо, дека нямаме минат. Не дей така, не дей да страдаш. 20 години малко ли се? Охи 20. 27. Добро, ние затварам Првата комисија за ревидирање на нашите учебници, ја не реков македонски. И благодарам што дојдовте во Скопје. Коновар! Цехот донесе го да плати. Не дей!
Не дай да плащаш ти. Ние ще платиме. Ти доволно плаки. Ох и ти платиш. Цеха нас. Ти цувай пари за стампане нови учебници. И слушай, а ти е скапо тук, ще дойдеш у София, аз ще ти намеря 30% попуст за новата македонски стол. А? Може? Много мерси. Няма за какво. Е в Христополи. Няма за какво.